Председателот на државата да не го обструира парламентот, а граѓаните на референдум да се изјаснат за договорот за името, порача известувачите на Советот на Европа за Македонија. Ставот на Ѓорги Иванов да не го потпише договорот за името пред легитимно избран парламент го нарекоа недемократски. Ги повикаа политичките партии во државава да преземат активна и одговорна улога во ратификацијата на договорот и реализација на реформите на патот кон евроатлантските процеси. Од делегацијата и со поддршка за правото на протест. Јас верувам, секоја институција, во овој случај председател, треба да делува во рамките на овластувањата што ги има согласно Уставот. Но доколку дојде до блокада во функционирањето, тогаш најчесто Уставниот суд треба да помогне да се изнајде начин за излез од ситуацијата. Јас сметам дека блокирањето на законски избран парламент не е дел, не е начин во една демократија. Меѓутоа, од друга страна, го имате референдумот на кој што луѓето ќе можат на еден демократски начин да изразат својата волја и можеби тоа е еден од начините за излез од таа ситуација. Со слична порака од Вишеградската група. Оттаму велат дека очекуваат Македонија што поскоро да ги започне процесите за членство во Европската Унија и НАТО. А преспанскиот договор сметаа дека е дополнителен придонес во таа насока. Времето е повеќе од вистинско, а изборот е јасен. Во однос на евроатлантските интеграции се движите во позитивна насока. Ќе помогнеме колку што можеме, зашто земјата треба да стане полноправен член што поскоро, а договорот со Грција е само дополнителен, силен поттик во оваа насока. Договорот за спорот со името беше подпишан во неделата на грчката страна на Преспанското езеро, во присуство на представници од Европската Унија и Обединетите нации. Подпишувањето најде на негодување од најголемите опозициски партии во Македонија и Грција, кои веднаш го отфрлија, а во двете земји имаше и насилни протести против договореното и неговата ратификација.